Големата риба, голема вода сака. Аааа! Енергијата си привлекува. Ова на места не обира. Да. Инако да си го пофалам, аутфитот ми е од Dress Factory Македонија. И лукс шуз Македонија. Значи, сум македонски брендирана, да не зборат дека само за пари зборам, ебе. Така, одлично. Значи, што, се погоди аутфитот со ова поговоркава, големата риба, голема вода, сака со синово. Па не знам, Big Blue, што сака да кажа? Па убава си кажу, а голема риба, голема вода. Сака и тие што се малите риби да молчат повеќе и да учат од големата риба. Одлично кажа, добро.